Министерството за внатрешни работи спроведува засилени сообраќајни контроли низ земјава. Изминативе два дена санкционирани се 1069 возачи за пребрзо возење, од нив 181 во Куманово. Од МВР со став контролите даваат резултати, безбедноста е подобрена. Откако почнаа овие засилени акциски контроли, имаме зголемена безбедност на патиштата, односно намален е бројот на сообраќајни незгоди и следствено бројот на жртви во сообраќајни незгоди. Во периодот од 1 јануари 2021 година до 15 април, споредено со истиот период во 2020 година, имаме намалување на сообраќајните незгоди за 12%, а на бројот на жртви во сообраќајни незгоди за 14%. Апелирам до граѓаните да ги почитуваме сообраќајните правила и прописи и на тој начин да придонесеме за безбедноста на сите учесници во сообраќајот. Од МВР упатуваат и благодарност до мнозинството граѓани кои што ги почитуваат сообраќајните правила и прописи и возат како што е пропишано и така заеднички придонесуваат за заедничка општа безбедност, а уште еднаш апелираат до оние неодговорни да ги променат своите навики и тие да се приклучат за да има безбедност.